Почитувани повод за разговор со доктор Предраг Гавриловиќ, инаку експерт по земјотресно инженерство, е она што деновиве целата светска јавност ја вознимери и што се случува по катастрофалниот силен земјотрес во југоисточна Турција. Господине професоре, вие со години таму работевте од својата област и кажете ни што случно се случуваше под површината на земјата? Ова што сега се случува е уствари контакт на јужноарабиска контактна плоча со северниот дел од турска анадолиска плоча. И тоа е процес. Индикации последниве години, на жалост, покажува дека тој контакт е доста активен, чак невообичаено активен, со чак и покачување на површина, на земјина површина, со неколку сантиметри годишно поместување, што не е карактеристично за тектонските пореметувања. Во актуелниот момент, честопати во јавноста и медиумите го поставуваат прашањето со оглед на тоа што и Балканот, па и Македонија, исто се во ризично трусно подрачје. Колку е можно пренесување на таа вибрација земјина према овој дел? Не случајно и сите експерти кои што се занимаваат со земјотресно инженерство велат дека треба да се научиме да живееме со земјотресите, а многу и да се заштитиме. Нема теоретска шанса да овие земјотреси кои што сега се случуваат во Турција, граница Турција-Истија, се пренесат на балканскиот период, на балканскиот регион. Тоа е сувише далеко и така натаму. Меѓутоа, ние имаме своји тектонски пореметувања и ние сме исто така активно тектонско подрачје со кои треба да живееме. Колку сеизмологијата, инженерството може и да помогне во спречување на така големи жртви од евентуални земјотреси, со оглед на тоа што ја видовме стравичната трагедија во југоисточна Турција, кога повеќе стамбени објекти паднаа како кула од хартија. Да, тоа е во прашање уствари примена на современи технологии при градењето на објекти и заштита на објекти од сеизмички дејства. Сеизмички дејства се случувала, ова ништо не е неочекувано, додуше ова е една од поголемите за 100-500 години. Она да се оправда што може да се направи наука современа, тоа е да во процесот на градење да се земат во предвид карактеристиките на потенцијалот за сеизмичкиот ризик, значи она што ќе се случи, и да тоа се вгради во технологијата на градењето, во прописите и во целосна заштита на људските животи, на објектите, културно наследство и све друго. Во вашата професионална биографија работевте од самиот почеток на изградбата на Скопје по земјотресот, бевте вклучени како експерти од Обединетите нации, од УНЕСКО и со многу фондации во заштита на културните споменици, културно-светско наследство, во кој што работевте и во делот во Турција. Па ево последната информација која што претходно ни рековте дека кулата во Дијабекир веќе не постои од силниот земјотрес. Како може да се заштитат овие бесценни богатство кое што навистина ни говори за минатото и цивилизацијата? Постоја технологија, развиени технологии, посебно во денешно време, со примена на нови материјали, со минимална интервенција. Суштината е да кажеме да немаме големи интервенции, али да имаме голема заштита. Примена на нови материјали, како што се денешна примена, и тоа е све изводливо, само треба да се направи еден приод. Тоа е докажано, ми направивме во институтот и експериментални испитувања на неколку карактеристични објекти од нашиот дел овде, од цркви, од џамии и од други делови, кај што покажуваме дека со минимална интервенцијата на постојните конструкции, али соодветно, без нарушување на оригиналноста, можеме да ги постигнеме целта и да ја заштитиме во иднината.
Тој дел на погодениот регион е карактеристичен со тоа што таму имате преклопување на она што значи историја, односно голема цивилизацијски остарштини. Така да имате од периодот од Турција, од отомански, од византијски, римски и така натаму обиклува. Таму може да се истакнат, и тоа е познат регион, за него се посветува посебно внимание на ова, и таму може да се истакнат два центра кои што се од посебна важност. Тоа е Дијербакер, као еден голем центар, тоа е на ова, и вториот, кој што е можеби за нас поинтересен као за Македонија, а тоа е Немруд, односно као што се нарекува Немруд Даг, тоа значи Немруд планина. Немруд е остарштина, монументи од вториот до првиот век пред наша ера на стари македонци, кои што на враќањето од после капитулацијата, после завршувањето на Александар Македонски, формираат една своја држава Комагене во тој дел и градат споменици од изузетно значење, кои што и денеска се присутни, и она што е интересно, што посредина на тоа имате една историја на таа нација и на тој дел, на таа цивилизација од тој период. Првиот век пред наша ера доаѓа до Римска империја и тој период не станува, така да тамо се само остарштини, иако не само Немруда, не само планината, на планината се на 2550-1250 метра надморска висина се направени огромни споменици со боговите на грчки богови и со позадина на табла со историјата на Комагене, почнувајќи да кажува дека они Антиохос, краљот, вика дека ја доаѓам од Македонија, од селото Гене, и затоа се викаат ние сме од Комагене. Тоа не станува и сега се само зидини, кои што заслужуваат као културно наследство од посебен цел да бидат заштитени. Веројатно после овој период на заштитата на отклонувањето на штети од земјотрес по људски живот и по она што значи штета, ќе настои и промена на заштитата на културно наследство.